В понеделник под строги правила стартуваат уписите на новите првачиња. Според протоколот, прво делинците со еден родител пред да влезат во училиштето ќе треба да ги дезинфицираат обувките и рацете. Задолжително е носењето на маски и ракавици. Во просторијата каде ќе се одвива испрашувањето, ќе може да присуствуваат само комисијата и еден родител, а на маса задолжително треба да има средство за дезинфекција. Разговорот ќе се одвива на расстојание од 2 метри. Просторијата често ќе се проветрува, а помеѓу разговорите ќе се прави пауза од 20 минути, а за тоа време просторијата ќе треба да се исчисти и дезинфицира. Задолжително носење заштитна опрема и вршење дезинфекција на рацете и обувките се дел од протоколите и при прием на децата во градинките, за упис на средношколци како и за полагање на испитите на студентите. Уписот на средношколците ќе се одвива од 7 наутро до 7 попладне. Дозволен е влез само на 1 до 6 ученици. Идните средношколци документите ќе ги доставуваат сами во училиштето без присуство на родител. Училиштата ќе треба да обезберат ридари кои ќе се грижат да се запази потребното расстојание од 2 метри. Студентите пак кои ќе полагаат писмено ќе седат во просторија на расстојание од 2 метри, а доколку испитот е усен, задолжително ќе биде пауза од 20 минути од еден до испрашување на друг студент. Просториите редовно ќе се проветруваат, чистат и дезинфицираат. Истите протоколи ќе важат и за полагањата на приемните испити во математичко-информатичките гимназии. Градинките пак ќе треба и темелно да се дезинфицираат пред отворање, при прием да има пауза од 10 минути помеѓу различните воспитни групи. Децата до 2 години ќе може да бидат по максимум 6 во група, додека оние од 3 до 10 години по максимум 15 деца, а родителите задолжително ќе треба да прикажат потврда дека работните задачи ги извршуваат единствено на работното место, без можност за работа од дома.